Се смета дека постои уште пред човекот и дека Бог ја создал за на човекот да му подари раскошен вкус во рајот. Смоквата е исклучително растение, но и плод со неограничени вредности за природата и човекот. Смоквата е растение кое многу дава, а малку му треба. Нејзините лековити делови се плодот, млечниот сок, листот и кората од дрвото, го намалува крвниот притисок, го штити нервниот систем од стрес. Високата концентрација на природни шеќери прави мозокот да работи побргу, подобро да ги прима и класифицира информациите. Бројни студии откриле нус појави со потенцијално антиканцерогено делување на бензалдехидот и кумарините кои ги содржат смоквите. Денес во Штип на градскиот пазар смокви имаше во умерени количини и по цена која на многумина не им се допаѓа, бидејќи се движеше од 80 до 100 денари. Без оглед на ова, смоквите го чуваат својот авторитет и се една од најомилените овошја. Тука јас имам у Штип, смоквата е едно најиздржливо растение, може у карпа, може би у ѕид, секаде тоа е чудно што просперира. Многу здрави смокви, квалитетни, посебно за мозокот се многу убави смоквите. Тоа е еколошко, не е ни прскано, не е ништо. Ништо не го напаѓа, никаков инсект. Прави се, може се прави барбалат, и слатко се прави, а свежа е најубаво да ја јадеш. Оти убава за здравјето многу. Купуваат смокви, многу бараат, прешно петок бевме, продадеме може преку 20 кила и сега има сигурно 30-40 кила. Ја сега како сам си јадам така. Иначе, кога бев со бабата, она правеше тие у тегли таму, како ги правила, не знам. А иначе сега имам у дворот, си имам убави смокви. И секоја година така. Освен смоквата, која можеше да се најде на пазарот во Штип, можеа да се најдат и другите сезонски овошје и зеленчуци. Цените на најбараните производи околу пладне се следните: млад компир 50, кромит од 40 до 60, розев домат 60, краставица од 60 до 80 денари, блак пипер 90, морков 70, кајсија 80, праска 60, диња 35 и лубеница 25 денари за килограм.